Доближување на институциите до граѓаните, како и олеснет пристап до активните мерки за вработување. Ова е целта на проектот за отворање дисперзирани одделенија на Агенцијата за вработување. Од сега со полно работно време ќе функционира и канцеларијата во општина Јагуновце, а жителите повеќе не мора да одат до Тетово за да ги користат услугите. Ќе можат да пријават или да се одјават од работен однос во овие канцеларии, исто така ќе можат и да аплицираат за користење на активните мерки за вработување кои што произлегуваат од оперативниот план за вработување на Министерството за труд и социјална политика и како и останатите услуги. Исто така, денес би сакал да објавам дека веќе од наредната недела ќе започне да функционира и дисперзираното одделение на Центарот за социјална работа за непосредна социјална заштита, при што сите жители на општина Јагуновце кои што досега патувале во Тетово за да остварат определено право од системот на социјална заштита, како што е, на пример, социјална парична помош или пак постојана парична помош, надоместок за нега од друго лице или пак од областа на детската заштита, родителски додаток, детски додаток, еднократна парична помош за новороденче, сега ќе можат да ги поднесуваат документите и да ги предметите токму овде во општина Јагуновце и да ги остваруваат своите права без да имаат потреба да патуваат во Тетово. И понатаму ќе продолжиме со вакви и слични проекти преку кои што ќе ги доближуваме максимално услугите кои што ги даваме и како центри за социјална работа и како центри за вработување на граѓаните. За директорот на Агенцијата за вработување на Македонија, овие канцеларии повеќе не се само за пријавување на невработените. И со овие канцеларии планираме да го доближиме сето она што го нудиме за граѓаните на пониско ниво, значи на ниво на општина, на населено место, каде што оние невработени граѓани или оние што сакаат да променат работно место ќе може да дојдат во нашите канцеларии да добијат добра информација, а воедно и да се вработат, односно не се само за регистрација на невработени, туку повеќе за вработување, бидејќи се повеќе и повеќе бизнисите побаруваат добри работници. Инаку, планот е да отвориме уште неколку дисперзирани канцеларии во иднината, но сега ги правиме плановите, значи да видиме колку се, значи правиме план од делот на колку невработени има, колку гравитираат на тоа подрачје, а воедно да видиме колку капацитети, значи колку правни лица има во околината за кои што може да ги обслужуваме. Значи, бидејќи ако отвориме канцеларија, не е само за невработени, тука се и работодавачите да отвориме работни места и да ги вработиме невработените. Проектот за отворање дисперзирани одделенија на Агенцијата за вработување и Центарот за социјални работи најде на поддршка кај локалната самоуправа. Со оваа акција, односно со овој проект, навистина се овозможува децентрализација на институциите и на локално ниво, што заштедува и време, и пари, и средства на нашите граѓани. Општина Јагуновци и понатаму ќе ги стави во употреба сите своји инфраструктурни капацитети, се со цел граѓаните да можат своите права, своите проблеми што ги имаат со, односно за решавање, за пријавување на граѓаните во Агенцијата за вработување, од сферата на социјалната заштита, да можат да ги остваруваат во својата поблиска околина, односно во својата матична општина. И ова сметам дека е проект кој е за поздравување и навистина ќе помогне за нашите граѓани, што е во крајна линија и обврска на нас како локална самоуправа. Ова е 10-тото дисперзирано одделение на агенцијата, а досега се отворени и 32 дисперзирани одделенија на Центарот за социјални работи.